Членовите на иницијативниот одбор за линеарно зголемување на пензиите во износ од 3600 денари денеска одржаа консултативен состанок на кој се договорени активностите поврзани со протестите на локално ниво и генералниот протест закажан за 14 август во Скопје. Представниците на кочанските пензионери во меѓувреме одржаа состанок со иницијаторите на петочниот протест заради координација на активностите и заедничко действување во насока на остварување на основните барања. Притоа, договорено е на 11 август, петок, сите пензионери да се соберат во паркот на Револуцијата, од каде организирано ќе се упатат кон Сдруженијето на пензионери на Кочани, од каде ќе се упатат заклучоците и барањата до надлежните институции во државата. Освен тоа, постигнат е договор со заеднички сили да се бара поддршка од Сдруженијето на пензионери на Кочани, од Обштината и од локалните фирми, да се обезбедат средства за автобуски превоз на пензионерите до Скопје заради учество на протестот. Всушност, конечните заклучоци и барања ќе бидат дефинирани по утрешниот протестен марш, кога представниците на пензионерите истите ќе ги сообщат пред медиумите.